Десетгодишната работа на истражување и документирање на современиот меглено-романски диалект од околината на Гевгелија излезе во речник што го приготви професорот Петар Атанасов. Професорот и самиот по потекло Влав, како дете во селото Хума, го зборувал меглено-романскиот диалект. Тој објаснува дека диалектите на влашкиот јазик се повеќе и различни, па така власите од Крушево тешко се разбираат со власите во околината на Гевгелија. Романскиот јазик, односно романскиот народ, е формиран северно и јужно од Дунав. Јужно од Дунав во Бугарија, некаде кај Стара до Стара планина, кога римјаните го наметнале латинскиот јазик. Горе, северно од Дунав, значи постои денес романскиот јазик, а во лингвистиката тој дел е познат како дако-романски, затоа што денешна Романија во минатото се викала Дакија и оттука дако-романски. Јужно од Дунав, сето романско население што беше, неле, формирал три диалекти. Значи, меглено-романски, овој нашиот, ќе го објаснам терминот, зашто е меглено-романски, оти нашите власите не знаеат за тој термин меглено-романски. После имате аромански. Аромански е оној влашки што се зборува на секаде на Балконот. И во Албанија, и во Грција, и во Македонија, и во Бугарија. Односно, еве да земам за пример, Крушево, да го речеме, тој јазик. Ние не го разбираме добро тој јазик. Тој е друг, тој е друг диалект, аромански, и има во Истра една мала оаза, односно енклава, пак од десетина села, кои што зборувале сега веќе на пат на исчезнување, тој е така наречен истро-романски. Значи, романскиот јазик има четири диалекти, дако-романски во Романија, на цела територија на Романија, дако-романски заради Дакија, но внатре во земјата има, како што во Македонија има гевгелијски диалект, струмички и така натаму, и таму има, но тие се субдиалекти во Романија. И овие трите јужно од Дунав што ги спомнав. Така. Како дошле власите тука? Преселбата на словенското население на Балканот, што започна од 5 век, па 7 век, до 7 век, но тоа не значи дека престана да се селат и подоста се селеле, нели? Направи да голем дел од таа маса на романци јужно од Дунав до Стара планина да се отцепи од романската маса, затоа што тоа не беше со песни и игри низ Југославија, тоа беше со војна. А со словените беа и аварите заедно. Се убиваше, се палеа градови, села и така натаму, сето тоа. Ова маса на романци се откинала и се најде по планините на Грција, на Македонија, на Албанија и така натаму, затоа што власите воглавно биле сточари, а словените како земјоделци ги населија сите места рамничарски, нели, полињата. Но овој јазик што го зборуваме ние, што во лингвистиката е познат како меглено-романски заради областа Меглен, тоа е научен термин. Ние не го знаевме во ума кога живеев јас како дете, не знаевме за меглено-романски, но во науката така е познат. Аромански има, од Крушево да речеме, и истро-романски. Така. По се изгледа дека нашиот јазик, што се зборуваше во Ума и во соседните села во Грција, е поблизок до романскиот, отколку оној другиот, од Крушево, што е. Тој е подалечен, зошто тој јазик
е доста грцизиран, има многу грчки зборови и ароманците живееле сите во Грција. Тие се после дојдени тука, зошто не можете да си објасните поинаку, зошто тој влав од Крушево вика Тора, сега, тој е грчки збор, ама и тој од Белград вика Тора. Тоа значи дека они живееле таму и после доаѓаат во Македонија, во Бугарија, во Србија и така натаму, бидејќи се збогатија, нели, отвара дуќани, отвара представништва тука, Белград, например, најголеми богаташи имаше власи и така натаму. Изданието е специфично и важно, вели лекторот по романски јазик на филолошкиот факултет Блаже Кунески во Скопје Николае Станчо. Тој потенцира дека речникот е исклучително значаен бидејќи станува збор за диалект во изумирање. Речникот на современиот меглено-романски диалект се појави со постојната поддршка на неизната екселенција госпоѓата амбасадор Моника Адела Аксинте и со финансирањето од страна на Министерството за романската диаспора. Најзначната сличност е енциклопедиската димензија на двата речника, што вклучуваат десетици илјади заглавни зборови, што доаѓаат од книжевни извори, спомнати во библиографија со појаснувања на романски и на француски јазик, на значената на зборовите и со пертинентни етимологии што доаѓаат од јазиците со кои меглено-романскиот бил во контакт. Изданието излезе со поддршка на Романската академија, а во Гевгелија го промовираше и романската амбасадорка во земјава Моника Аксиенте. Este un moment de emoție, deoarece îl stimez și îl apreciez în mod deosebit pe domnul profesor Atanasov. Ова е емотивен момент, бидејќи високо го почитувам и го ценам професорот Атанасов и лично сум му длабоко благодарна за се што знам денес за меглено-романскиот диалект и сродната меглено-романска заедница во Северна Македонија. За мене, но и воопшто за помладите генерации, господин Петар Атанасов е пример и извор на инспирација. За тоа што значи да се работи со посветеност и истрајност, да се посвети својот живот со убеденост на благородна цел, во конкретниот случај напор да се зачува диалект на пат на изумирање и на овој начин да се промовира романскиот јазик. Важноста на научниот придонес на професорот Атанасов за демонстрирање на романизмот на меглено-романците беше потврдена и со награда што му ја додели Романската академија во 2013-та, со орден за заслуги во образованието во чин на офицер што му го додели романскиот председател.